Она што денеска го започнуваме е голема реконструкција на кровот на Домот на градежници, една култна стара зграда во центарот на Скопје, изградена пред децении, која што во своето златно доба било место каде што градежните работници се собирале и учествувале во своето културно издигнување. Посебно бил значаен кровот на таа зграда, зашто овдека се случувале многу културни настани. Познато е како киното на Домот на градежници, кое што со овој зелен кров ќе го вратиме. Она што планираме да го направиме е по примерот на кровот на ГТЦ, кој што беше огромен успех и кој што го посетија 100.000 луѓе за само една година, и кој што заврши да биде еден од местата кои што скопјани ги користат за своите фоторазгледници, па дури и за свадбени фотографии. Сега правиме ново место во центарот, во Малринг, каде што идентификувавме потребата да се бориме против топлотниот остров кој што го создава кровот на оваа зграда. Очекуваме дека после реконструкцијата, просечната температура на годишно ниво ќе биде спуштена за 3 степени, а особено во лето ќе биде драстично намалена температурата во Малринг, односно пред околните згради кои што живеат тука. Во планот е да се постават десетици садници дрвја, но и уште повеќе ниско и средно зеленило, кое што ќе биде распоредено на начин на кој што ќе биде функционално за оние кои што ќе го користат кровот. Ќе има тревна површина, односно слична на онаа седум површина во ГТЦ, и ќе има вертикално зеленило поставено на зидовите. Сето тоа со додадени клупи и друга урбана опрема за уживање на присутните и секако она што можеби е најважно за привлекувањето на што повеќе луѓе во кровот е тоа дека ќе го вратиме киното, односно проекциите кои што се случуваат овде. Значајно да се каже дека има две нивоа кровот и на двете нивоа, како и на овој над нас и на овој на кој што стоиме, ќе биде поставено зеленило ниско на местото кај што газиме и високо на страничните. Дополнително на тоа, околу целата ограда ќе биде поставен дрворед од густи дрвја со намера да не им пречиме на граѓаните на околните згради со нашето присуство.